Добар ден! Од денеска започнуваме со нов вид на комуникација. Ова се овие видеа кои што ќе ги снимам речиси секојдневно и чија што главна цел ќе биде да го подобриме нашиот канал на комуникација. Досега тоа го правевме преку телевизија, преку веб страната, се разбира, секојдневно, која што има многу голема читаност, но мислам дека е време да воведеме нешто ново, а тоа е ова, односно да пробаме да комуницираме на малку подиректен начин, со почесто снимани видеа, кои што јас ќе ги објавувам редовно и на еден начин ќе можеме подобро да комуницираме. Три работи сакам да истакнам за денешното видео, кое што е само еден краток вовед. Тоа се следниве работи. Сакам да кажам дека прво овие видеа ќе одат на YouTube каналот на доктор Митов. Значи, имаме YouTube канал, ќе оставиме линк од него, така што би ве замолиле да не следите таму, со цел да можете директно да бидете во тек со тоа што ќе биде објавувано редовно. Второ, целта е иста како што за се што правиме досега кога е во прашање комуникација со јавноста, а тоа е здравствена едукација. Значи, не зборуваме за што треба како лек да се зема или индивидуални одговори за конкретни медицински состојби на пациенти. Тоа е работа, се разбира, на вашиот матичен лекар, на лекарот кој што ви ординира терапија. Меѓутоа, огромното поле на здравствена едукација, која тема е важна, што е важно да се знае, еден мал милион кампањи ќе направиме на овој начин, со тоа што ќе се едуцираме за сите важни теми. И, конечно, третото нешто кое што сакав да го кажам денес, тоа е делот теми. Односно, тоа е нешто што го оставам на вас. За што би сакале да комуницираме, кои се тие теми, ве молам долу во коментарите напишете со што да почнеме. Можеме да зборуваме за моменталната ситуација, за тоа што сите ги засегнува, можеме генерално да зборуваме за теми за здравјето, можеме да опфатиме едукативни аспекти на различни болести. Се што е во областа на јавното здравје, јас сум тука за вас. Ви благодарам за вниманието за ова видео и ќе бидеме тука постојано на овој канал. Ви благодарам.